До Нова година трговците треба да се прилагодат на законот за нефер трговски практики кој предвидува маржи не поголеми од 10% за трговците. Министерството до Нова година ќе врши мониторинг во спроведување на законот, пошто ќе следуваат ригорозни казни за негово непочитување. Изјави Маријан Ристески, заменик министер за економија. Изјави Маријан Ристески, заменик министер за економија. Доколку не се почитува, законот е ригорозен и тој предвидува казни до 20.000 евра за големите трговци и до 500 евра за одговорните лица. За полесните прекршоци предвидени се казни од 5 до 6.000 евра, кои можат да бидат и повеќекратни во случај на непочитување на законот. Законот за нефер трговски практики се однесува на 2500 производи и освен маржата тој предвидува и ограничен рабат, а трговците не смеат да наплаќат дополнителни трошоци за маркетинг и истакнување производи на полица.